Добар ден, другарчиња! Јас сум учителка Елена и сега ќе ви раскажам една приказна. Празничниот цртеж „Време брои“. Времето е пролет. Баба Рада пече леб. Дома е празнично. „Наскоро ќе дојде Велигден“, вели насмеано бабата. „Куќата треба да биде чиста.“ „Да ти помогнам и јас, баба“, се понуди Мила. „Кажи ми само што треба.“ „Може, внуко, но“, се насмеа баба Рада. „Сега, за сега не ми треба помош, но ако треба, тука си, знам.“ „И ние на часовите се подготвуваме за Велигден“, се пофали Мила. „Ако е така, можеш да ми нацрташ еден велигденски цртеж.“ Девојчето се израдува, па го зема блокот, боичките и почна да црта. Најпрво нацрта едно дрво. Потоа на него нацрта и едно пиле. „Ах, колку е убав“, рече баба Рада. „Така е, за Велигден дрвјата се зелени, птиците пеат. Тогаш пролета е бујна и распеана.“ Потоа Мила додаде еден пат, една куќа и четири цвеќиња. „Цртежот е преубав“, се воодушеви баба Рада. „Но, за да биде тој велигденски, треба уште...“ „Знам, знам, баба“, извика Мила. „Чекај, сега ќе видиш.“ На цртежот додаде едно девојче со кошница во која имаше осум шарени јајца. „Е, ова е велигденски цртеж. Браво, внуко моја!“ Мила беше пресреќна. Едвај чекаше да дојде Велигден. Дали ви се допадна, другарчиња? Да. Сега може ли заедно да видиме и да изброиме колку цвеќиња нацртала Мила и колку јајца во кошницата нацртала Мила? Дали може да изброиме? Ајде прво вие да ми изброите колку имало цвеќиња. Четири, така. А сега заедно ќе броиме. Дали знаете да броите повеќе од четири? Да видам, ајде. Едно, две, три, четири, пет, шест, седум, осум. Така е, браво. Имала осум јајца во кошницата. Дали сте спремни да направиме и ние една наша кошница во која може да си ставиме колку можеме и колку сакаме јајца? Колку и ќе ни собере? Ајде да видиме. За тоа, за една ваква кошница, потребно ви е едно шише пластично празно, малку слама, неколку јајциња украсни, лепило, ножици, хартија во боја и една зелена лента, било каква, за да ви биде украсна со држка. Па да започнеме. Најпрво го зимаме шишето, го сечеме вака, убаво. Потоа со лепак јас си исеков во форма на срце од листовите, шарени, можете вие да си направите во било каква боја. Ете така. Ќе ја залепите и лентата зелена, малку ќе задржите за да се залепи, ќе ја ставите сламата и ќе ставите велигденски јајца. Сакате да изброите колку имам јас? Ајде. Едно, две, три. Браво, другарчиња! Пријатно!